Лакања. Концертна промоција на извонредниот шести музички производ на групацијата Мугер Фугер. 8 февруари, петок, Младински културен центар, 21 часот. Гости: Горан Трајковски Готра, Драган Гиновски Гино, Зоран Тортевски, Сашко Костов, Ади и Мери, Мухамед Ибрахими, Џабир Дерала. Специјални гости: вонвременските Last Expedition и суперпроектот на 90-тите Exic. Предгрупа The Black and White Social Club. Билети во предпродажба во половина Југотон. До 27 јануари 150, до 8 февруари 200, на врата 300 денари. Мугер Фугер. Вистинско музичко торнадо. Не сакам да знам што ми нудиш, а што взимаш.